Последната информација која добивме е дека семејствата на загинатите терористи од Косово се на пат кон Скопје за да ги подигнат телата. Тие ќе треба да извршат физичка идентификација на загинатите, а потоа телата ќе им бидат предадени. Како што дознаваме, до косовската граница телата на загинатите косовски државјани ќе бидат транспортирани со полициска придружба. Инаку, постапката за подигнување на телата е почната утрово, кога МНР ја известила косовската амбасада во Скопје дека обдукцијата на телата на деветмината терористи од Косово е завршена. Потоа следуваше официјална комуникација со косовските институции и известување на семејствата на загинатите. Предавањето на телата доаѓа еден ден по протестот на семејствата на загинатите, кои беа во кумановската дива населба. Тие вчера протестираа пред владата во Приштина и бараа одговор дали нивните роднини се меѓу загинатите или уапсените и што точно се случувало во Куманово. Значи, отприлика според најавите, за околу еден час треба да пристигнат семејствата на загинатите и да пристигнат овде во капелата на гробиштата Бутел и да ги подигнат нивните тела. За сега овде се само новинарските екипи и полициско обезбедување кое е распоредено околу капелата.